Денеска на Штипскиот градски стадион стартува еден од најдобрите и најзабавни летни македонски фестивали, Д Фестивал. Навистина ми е чест и задоволство што Штип ќе биде домакин на Д Фестивал, но и на многу посетители, гости од страна кои што овој викенд ќе бидат дел од најдобрата забава од Д Фестивал и ќе присуствуваат во нашиот град. 30 учесници, многу познати имиња, како на соло пејачи, така и на бендови, не само од Македонија, Балканот, туку и светот. Само ако споменам Sisters of Mercy, потем Прљаво казалиште, нашите познатите Фолтин, Кирил Џајковски и така натаму, и така натаму. Сите тие ќе продефилираат на оваа главна сцена, но и на споредната сцена која што е позади нашиот камерман. Три дена организаторите ветуваат убава забава, журка и неверојатно музичко расположение. За тоа колкав е интересот за фестивалот говори податокот дека деновиве во Штип сите сместувачки капацитети се исполнети. Она која што ќе предизвика како рефлексија од организирањето на Д Фестивал е додадена вредност во локалната економија, затоа што илјадници гости од страна викендов ќе уживаат во богатата музичка програма на овогодинешниот Д Фестивал. Она што го издвојува Д Фестивал од останатите е неговиот хуман карактер. Впрочем, се работи за ова. Нашиот фестивал годинава е со бесплатен влез, но тоа значи дека на посетителите не им треба влезница да влезат на фестивалот, но секако нашиот апел е да донираат и да купат карта која чини 1500 денари и сите средства ќе одат за организацијата Сапорт Кочани.